Во сабота на 26 април ќе се одржи тенискиот фестивал „Запознај го тенисот низ игра и дружба“ на градскиот плоштад во Штип со почеток од 11 часот, а во организација на Тениската федерација на Македонија, а технички организатор ќе биде тенискиот клуб Астибо од Штип. Ова ќе биде втор ваков фестивал, првиот веќе се одржа во Скопје, а сега на ред доаѓа и Штип. Целта на овој спортски настан е да се афирмира тенисот меѓу младите, да се поттикне нивниот интерес и да се поттикне што повеќе деца да започнат со тренирање и играње тенис. Настанот е наменет за деца на возраст од 4 до 15 години кои за прв пат ќе се запознаат со тенисот како спорт. Ќе имаат можност на импровизирање тениски игралишта кои ќе бидат поставени на плоштадот во Штип, да заиграат тенис, да се запознаат со основните правила и на тој начин да ги направат првите чекори кон овој спорт. Спортот е важен сегмент во растот и развојот кај младите, особено кај децата, бидејќи спортот ги прави во вистински личности карактерно, но и од здравствен аспект со цел да имаат правилен раст и развој. Токму овој настан „Запознај го тенисот низ игра и дружба“, кој веќе започна во Скопје, има таа цел. Во Штип овој тениски фестивал ќе се одржи на 26 април, сабота, со почеток од 11 часот. Интерес кај младите во Штип за тенис има. Тенискиот клуб Астибо работи одлично со младите тенисери и бележи одлични резултати, а преку овој тениски фестивал кој опфатен и Штип се очекува да има уште поголем интерес кај младите за тенисот.